Благодарам што дојдовте, за поддршката, за довербата. На 30 септември ќе се случат повеќе работи. Прво ќе се делегитимира оваа власт, значи ниту по број на пратеници, ниту по број на гласови пред 2 години не доби легитимитет за ова да го прави што го прави. Ќе биде комплетно искомпромитирана и делегитимирана оваа политика, бидејќи во ниту една изборна програма не беше ни тема промена на име, референдуми, уставни измени и така натака. Оваа измама која се направи ќе биде поразена од народот на 30 септември. Тоа значи дека од 30 септември почнува ново поглавје, поглавје во кое овој народ сам, со сите нас заедно, мали сега, големи после 30 септември, ќе побараме да си оди оваа власт во комплет, не само Зоран Заев, сите комплет, затоа што го измамија, а едни други го оставија народот сам. 2 години, од кои едната талкаме по улиците со сопствени пари, никој не го поддржа народот од политичките субјекти и овој пат народот се на 30 септември господар на Република Македонија. Македонскиот народ од 30 септември ќе биде суверен на суверената Република Македонија. Благодарам.